Денеска овдека во Будимпешта, во присуство на Европската политичка заедница, имавме навистина квалитетен работен ден, кој што изобилуваше со многу работни средби со европските државници. Бев придружуван од страна на министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски, министерот за европски прашања Орхан Муртезани и делегацијата која што ја сочинуваат членови на мојот кабинет, мојот советник за надворешни работи амбасадорот Сашо Марковски, шефот на кабинет Владимир Неролски и останатите. Навистина, во текот на денот направивме многу билатерални средби, ги презентиравме нашите аргументи, како ја гледаме нашата економска иднина, она кое што е важно, нашите економски цели, начинот на кој што планираме да ја развиваме нашата Македонија, но истовремено и да ги презентираме нашите погледи и аргументи за нашиот евроинтегративен пат. Со секоја средба, се повеќе и повеќе се бориме за нашите аргументи и за вистината онаква каква што е, она вистина која што ја чувствуваат нашите граѓани и која што е важна за Македонија. Ќе продолжиме да се бориме за Македонија и во неделите, месеците и годините кои што следат. Мора да успееме, мора да бидеме таму каде што заслужуваме, а тоа е успешна европска приказна, а местото наше е во рамките на Европската Унија. После овој состанок на Европската политичка заедница овдека во Будимпешта, сум уште повеќе оптимист дека мора да не биде и ќе не биде. Тоа што е важно е дека ние ќе дадеме се од себе да ги одбраниме националните интереси на македонските граѓани и на нашата татковина.